Згрижени се сите лица од семејството на повредените кои се лекуваат во странство, изјави портпаролот на Владата на Република Македонија. Марија Митева и потврди дека финансиската рамка е обезбедена и семејствата ќе добијат по 150.000 денари за тековните трошоци. Згрижени се 180 лица од семејствата на повредените кои што се хоспитализирани во странство. На сите пациенти лекувањето им е и ќе им биде обезбедено од страна на државата. Во овие моменти грижа од таков аспект на сите семејства не им е потребна и ќе направиме сѐ што е во наша моќ да помогнеме во делот на здравствената нега која итекако им е потребна. На прашањето за отворени нови сметки за донации кон блиските на загинатите и повредените, Митева апелираше. Не се шпекулира со информации дека на семејствата и пациентите им е потребна финансиска поддршка за лекување, затоа што тоа не е вистина. Владата уште во почетокот најави дека ќе оди на наменската сметка, која што веќе Црвениот крст, кој што како долгогодишна институција, која што има досие во вакви состојби, сѐ со цел да избегнеме поголеми шпекулации или какафонија во јавноста за тоа каде да се донираат средствата, да се оди на една сметка.